Постојано пред очите ми беа нивните изнемоштени и тажни лица. Потребата за разговор и внимание, непроветрените простори каде што престојува во нивните домови. Кога сето тоа го споредува со луѓето и третманот што го гледа во мојата секојдневна работа, останува буквално без зборови. Таа мисла секојдневно се повеќе и повеќе растеше во мене, како да ми кажуваше што е мојата идна мисија.